Ne, Mirjam! Daj sto, ravnaj, sef! Mir, dok! Pode sto, ra, pe! Dame stu, vojno! Dvajca, jedni šlenovi na svezat na rezenite vojni strešini. Predstavite ni se. Luvić Mirko, mlađi vodnik iz Jajca. Pitomac vodnik Petro Dušan, iz Titova, kod Novog Sada. Pive Prašal, kako se odlučite da stanete rezervan vojni starešina? Nije bilo problema. U porodici sam imao već dva aktivna starešina, to su mi ujaci. A i moji su baš namiravali da odem na akademiju. Međutim, meni se to baš nije išlo odmah, pa sam studirao geografiju i završio, onda poslije toga i u školu rezervnih oficira i dobro je bilo. I svega ovde, voš tip, služite vo kasarna, i gdje zadovolite dve te baranje, da stanete i starešina i geografičar. Da, tako nekako. U Štipu je lijepo baš biti oboje. Upoznao sam lijepo Makedoniju, a i starešina sam tu. Što vas sve natjela da bijete rezervne vojne starešine? Pa ja sam od ranije imao želju da idem u školu rezervnih oficira i ona mi se ispunila prošle godine. Tako da sam zadovoljan ovim uslovima ovdje u Štipu i nadam se da ću poslije u rezervnom sastavu isto tako pružiti da ću u rezervnom sastavu isto nastaviti ovo što sam započeo ovdje. Vopštite napori jugoslovenskog opštevstva zajaknjaju na svoje odbrambeni potencijali i staknuto mjesto i uloga ima rezervnite vojni starešini. Vojna prilika predsjatelo Tito, obraćajući im se na rezervnite vojni starešini, goreće sledno to. Da se bide rezervan oficer, to treba na svakog da mu predstavlja čest. To i treba da uživa celosna dojorva vo narodot. Drugar Kaleđiske, vi jeste sekretar na Sojuzotno rezervnite vojni starešini na Makedonija. Bio zamole da ne kažete kako dojde do osnovanja to na vaši od Sojuz i vo kakvi uslovi. Sojuzot je osnovan vo poznatite prilično složeni uslovi na 1952. godina, a osnivačkiot kongres je održan na 29. i 30. april. Osnovnite dokumenti, rezolucijata za opštite zadači na Združenijeto i rezolucijata po povod иредентистичката кампања и лондонската конференција за трст го одразуваа времето во кое тој се одржа. Кои задачи што тогаш ги постави Конгресот посебно би ги одвоил? Пред се оние да го воспитува членството на богатите револуционерни традиции на нашите народи и народности, а особено оние од Народно-ослободителната војна и социјалистичката револуција. Преку таквото идејно-политичко дејствување, да изградува таков морален лик на резервен старешина, готов секогаш кога ќе затреба да ја изврши својата должност во одбраната на независноста и територијалната целост на нашата земја. Сојузот доби и посебна задача да работи врз обштественото оспособување и борбеното подготвување на резервните старешини за успешно извршување на воените и военополитичките должности во Југословенската народна армија, како и најакнењето на нераскинливата поврзаност на армијата и народот. Гледано од сегашните услови, друга Каледжиски, овие задачи како да не изгубиле ништо од својата активност. Токму така, но се разбира со време тие добиле нови содржини и тоа во онаа мера во која што се менувале и условите за дејствување на организацијата и формите на нејзиното организирање, а исто така и методите на работите. Промени што биле диктирани од фактот дека работите на одбраната во нашата земја во се поголема мера и се понепосредно стануваат право и должност на сите работни луѓе и граѓани на нивните самоуправни асоциации и општествено-политичките заедници. Се ногиме во кругот на органско-хемиската индустрија ОХИС во Скопје, каде што постои и успешно дејствува една од најактивните организации на резервните воени старешини. Па да ви ја представиме. Наш прв соговорник е другарот Киро Иванов, Ивановски, председател на една од основните организации на резервните воени старешини. Другар Ивановски, колка е бројот на резервните воени старешини во вашата основна организација и низ колку основни организации се одвива активноста на резервните воени старешини? Организацијата на Сојузот на резервните воени старешини во нашата работна организација број околу 350 членови. Волкава гломазнена организација за подобра работа
поангажирано учество на самите резервни војни старешини во таа организација, поделени се во три основни организации. Секоја основна организација број од околу 100 членови и тие три основни организации работат самостално, меѓу себе координирано и подеднакво залагајќи се за програмските активности што се предвидени со планот и програмата од републичката и од сојузната конференција. Кои се основните преокупации и задачи на членовите на вашата основна организација? Нашата основна организација е составена од претежно млади резервни старешини. Некаде 60% од резервните состав е до 40 годишна возраст и што дава гаранција дека тие резервни старешини, така млад состав, они се потекнати од школите за резервните војни старешини на Југословенската народна армија. А можам да речам и тоа дека секој втор резервен старешина е член на Сојузот на комунистите, што значи дава гаранција за едно идејна и политичка голема активност во работата на овој резервен состав. Тоа се одвива преку планот и програмата, преку темите од првото и второто тематско подраче за општо војно и стручно усовршување, а имаме и теми од општо образование. Резервниот состав во нашата основна организација соработува со штабовите на цивилната заштита кои делуваат и работат во склопот на нашата основна организација, како и територијалната одбрана. Ние имаме во ОХИС посебен одред за противавионска одбрана, бидејќи структурата на нашето претпријатие и објектите се такви што захтева одбрана од воздушен изненаден воздушен напад. Од оваа основна организација изникна и поголем број резервни старешини кои заземаат одговорни должности во Сојузот на резервните старешини на Македонија. Еден од нив е и Христо Иванов. Тогар Иванов, на кои должности достега сте биле во Сојузот на резервните војни старешини? Во изминатиот 30 годишен период сум бил активен член на Сојузот на резервните војни старешини и сум поминал повеќе должности од подпредседател на основна организација, председател на основна организација, подпредседател на реонски одбор, подпредседател на фабричката конференција во ОХИС, председател на општинската конференција Кисела вода и сега член на републичката конференција на Сојузот на резервните војни старешини на Македонија. Вие сте стар член на овој сојуз. Што е по ваше мислење битно за да еден резервен воен старешина биде добар резервен воен старешина? За да еден резервен старешина биде добар старешина, потребно е високо идејна, морална, политичка свест, потребна е дисциплина, само дисциплина, само прегор, само иницијативност, почитување на предпоставените старешини, одговорност према поставените задачи, работни задачи и извршувањето на својата должност. Само таков работник може да биде и добар воен старешина. Во изминативе 30 години резервните воени старешини претрпеа повеќе промени. Кажете нешто за тоа, друга Калиџиски. На вториот конгрес, на пример, што се одржа 1954 година, само две години по основачкиот, согласно со развојот, е извршено на томошно сообразување на правилата и задачите на Сдруженијето. Третиот, одржан 1959 година, донесува една значајна новина. Донесува одлука за зачленување на резервните подофицери во Сдруженијето, што приредно доведе и до промена на името во Сдружение на резервни офицери и подофицери. Наредниот конгрес, што се одржа 1961 година, беше заеднички на сите боречки организации. Со него се создаде сојуз на Сдруженијата на борците од Народно-ослободителната војна, во чиј состав влезе и нашето Сдружение. Но, бидејќи Сдружението забележливо се подмладува со што туку завршени резервни воени старешини, се укажа потреба, поради низа специфични задачи, повторно да се конституира во посебна организација. Тоа практично се верифицира на петиот конгрес, одржан во 1969 година, кога организацијата го доби сегашното име Сојуз на резервни воени старешини на Југославија. На наредниот шести конгрес, Сојузот, така да кажам, ја доизгради својата физиономија на обштествена организација,
како конститутивен дел на социјалистичкиот сојуз, со што продолжи процесот на пообштествување на сојузот на резервни воени старешини, како органска врска на пообштествувањето на одбраната во целина. Во согласност со измените во нашиот политички систем, во ноември 1978 година, наместо Конгрес, одржана е конститутивна конференција која многу конкретно ги набележа задачите на резервните воени старешини во современата фаза на нашиот обштествен развој. Конститутивна конференција истата година одржа и Сојузот на резервни воени старешини на Македонија, на која, покрај изборот на нови органи и тела, беше усвоена акциона програма за активностите на преку 40.000 резервни воени станешени од нашата република. Програма врз која се темелеше нашата севкупна активност во последните 4 години. Што представува и се разбира се уште, представува белек таа акциона програма? Таа пред се е градена врз основа на ставовите од документите на последните конгреси, и тоа на 11-тиот на Сојузот на комунистите на Југославија и на 7-миот на Сојузот на комунистите на Македонија. Таа ја одразуваше решеноста на резервните воени старешини од нашата република доследно да се залагаат за остварување на познатата Титова концепција за општонародната одбранбена војна, како и за спроведување на иницијативата за колективна работа и одговорност. Врз овие основи беа градени и задачите на резервните воени старешини во врска со познатите настани на Косово. Врз тие основи успешно дејствува широка мрежа на 34 општински и 528 основни организации во местните заедници и организациите на здружен труд во нашата република. Општинската организација на Сојузот на резервните воени старешини од штип број над 1300 члена, организирани во 12 основни организации, од кои 8 во местните заедници и 4 во организациите на здружен труд. Како резултат на своите постигања и досегашни резултати, Општинската организација добила повеќе признанија и одликувања како од сојузната организација, така од републичката, и признанија од општествено-политичките организации во градот и работните организации. Еден од досегашните најголеми, да не речем, успех на Општинската организација е секако средбата Братство Единство 79, тоа е сојузната средба на резервните воени старешини од Југославија. На деветата средба на резервните воени старешини воспоставивме најблизок контакт и однос со резервните воени старешини од Сплит и Далматинската регија. Како резултат на добрата соработка и збратимувањето на двете општински организации, дојде до збратимувањето и на градовите Сплит и Штип. Покасно, исто така, имавме збратимување и на општинските конференции на резервните воени старешини од Чачак и Сплит, пак како резултат на средбата што се одржа во Чачак. Мислам дека резултатите на Општинската конференција на Сојузот на резервните старешини од Штип се резултати благодарение на соработката што е воспоставена помеѓу Југословенската народна армија, односно гарнизонот во Штип, територијалната одбрана и сите други структури каде што нашите резервни воени старешини се распоредени. Дали би сакала нешто да ми кажете за конкретните активности што се извршуваат во организацијата на резервните воени старешини? Спектарот на тие активности е прилично широк. Почитувајќи го времето што ни е на располагање, би се задржал само на некои. Во областта на идејно-политичкото и обштевоеното осposobување, популарно наречено обука на резервните старешини, според годишна програма се разработуваат поголем број така наречени обшти теми, потоа теми од применетиот дел и во третиот дел информации за воено-политичката состојба во светот, за политичко-безбедносната ситуација кај нас, како и информации за достигањата во странските армии. Сепак,
Најголемо значење би им придал на активностите сврзани со акциите на Социјалистичкиот сојуз на работниот народ на Македонија, а пред се акцијата сите во одбрана и заштита, низ која практично се проверува оспособеността на резервните воени старешини за успешно извршување на своите мощни одговорни задачи во зачувувањето на основните вредности на нашето социјалистичко самоуправно општество, независната и неврзана политика на нашата земја, националната рамноправност и територијалната целост. Разговараме со уште еден резервен старешина, издигнат од редовите на резервните воени старешини во органско-хемиската индустрија ОКИС во Скопје. Тоа е Русе Манчевски, сегашен председател на градската конференција на Сојузот на резервните воени старешини на Скопје. Дугар Манчевски, градската конференција на Сојузот на резервните воени старешини на Скопје број над 15.000 членови. Каква е организационната поставеност и какви се досегашните резултати во идејно-политичкото образование и во војната подготовка на членството? Како што рековте, градската организација на Сојузот на резервните воени старешини број над 15.000 члена. Таа е организирана во 5 општински конференции на Сојузот на резервните воени старешини и околу 140 основни организации. Од тој број 32 основни организации се на производен принцип, додека останатиот број е на територијален принцип. Сакам при ова да искажам дека првпат ние во Македонија, посебно во Скопје, пристапивме на организирање на основни организации на производен принцип, што се покажа многу практично во работата. Тоа е некој ново искуство. Какви се резултатите од него? Можам да ви кажам дека од размената на искуствата со организации од главните градови на Југославија, тие го прихваќаат нашето искуство и спрема оно како тие размислуваат сега, ќе организираат и тие такви организации, бидејќи смета дека е тоа и едно солидно искуство од работата на нашиот сојуз. А какви се резултатите од идено политичкото образование и од борбената подготовка на членството? Сакам да кажам дека уште прие да завршиме со програмата за идеолошко-политичка обука и обшовоено образование, за минатата година ние пристапивме кон подготовки за оваа работа за 1982 година. Морам веднаш да ви кажам дека нашата активност на овој план се одвива во рамките на планот за општо воено совршување и обштествено политичко образование во на програмата што е единствена за цела или од наш сој за Југославија. До сегашните наши подготовки се направени во следното. Ние веќе имаме одржано две инструктивни предавања за активистите предавачи за организацијата во градот во заедница со обшинските конференции, и тоа за темата партизански дејства во услови на општонародна одбранбена војна и втората тема за специјалната војна. За овие две теми, на овие две теми од на кои зедоа учество некаде околу 800 активисти, сега е во фаза на реализирање на програмата во основните организации. До сега, според нашите согледувања, околу 35-40% се веќе овие предавања одржани во основните организации, што значи во наредниот период останува уште во останатите организации да се спроведе. А кои се плановите за наредните активности на организацијата? Од програмата за идеолошко-политичка образование и обштовојна обука ни останува уште една тема, тоа е основите на обштествената самозаштита. Меѓутоа, нашите активности нема да се запрат само на заедничкиот програм, напротив, ние во наредниот период ќе посветиме поголемо внимание на примените дел на обуката. Би завршил со констатацијата, изречена на последната седница на Републичката конференција од февруари оваа година, дека во изминатите 30 години резервните воени старешини на дело и во практика ја изразуваат својата длабока, револуционерна определба за политиката на Сојузот на комунисти и патот зацртан од другарот Тито, а тоа е патот за континуитет на нашата револуција.